Децении наназад, неконтролираните ѓубришта и нестандардните депонии ја загадуваа почвата, водата и воздухот, загрозувајќи го здравјето на луѓето и животната средина. Денес тоа се менува. Во источниот и североисточниот регион, со поддршка од ЕУ, се затвораат и рехабилитираат повеќе од 100 стари нелегални ѓубришта и депонии, додека проектот СЕНЕ 3 обезбедува поддршка за воспоставување на модерен регионален систем кој ќе гарантира редовно собирање и правилен третман на отпадот. Отпадот се покрива, набива и запечатува со заштитни слоеви, што спречуваат исцедок и емисии на гасови. Теренот се преобликува и стабилизира, а на крај се засадува зеленило за да се обнови природата и да се подобри пределот. Во следната фаза, сите општини ќе функционираат во рамките на новиот регионален систем за управување со отпад, со затворањето на старите и небезбедни ѓубришта и со изградбата на новиот систем. Источниот и североисточниот регион прават голем чекор кон почиста почва, побезбедни заедници и одржлива иднина.